Ја слушате емисијата Свеж воздух на Угада FM. Во неа разговараме за проекти кои што ги спроведува Универзитетот Гоце Делчев Штип. Нешто што во петокот го промовиравме преку прилог кој што одеше и на нашата програма и на YouTube каналот на Универзитетот Гоце Делчев. А денеска со гости во нашето студио и тоа вршителот на должност декан на филолошкиот факултет доцент доктор Драгана Кузмановска и господинот Драган Шибанц од ПСД Словенија. Практично тоа е компанијата од Словенија или друштвото од Словенија кое што го спроведува проектот Ментор, како што е редот господин Шибанц, нели на дамата и даваме предност секогаш, па затоа деканке да ве прашам, денеска е последниот ден од практично воведниот дел на целиот проект, како сте вие задоволни од овие три дена што господинот Шибанц беше гостин и представи што всушност може да му понуди на универзитетот и на факултетот? Ви благодарам за зборот. Сакам да ги поздравам сите слушатели на нашето универзитетско радио и нашите драги колеги и секако студенти. Поводот за гостувањето наше во вашата емисија е нашиот проект Ментор, кој што е склучен меѓу Универзитетот Гоце Делчев и односно филолошкиот факултет како подединица заедно со PSD Translation. Тоа е фирмата од Словенија, реномирана преведувачка куќа, која што соработува со нас и преку овој проект Ментор ќе се обиде да ни помогне, односно да не воведе во светот на новите алатки за преведување. Всушност тоа е и самиот проект. Овие три дена се одвиваше на нашиот универзитет во просториите на кампус 4. Беа присутни студенти од сите наши групи, со надеж дека понатаму ќе се прошири и ќе бидат присутни и сите факултети и единици на Универзитетот Гоце Делчев. Ние сакаме да истакнеме дека преку овој проект ќе дадеме еден голем придонес за самите студенти, односно ќе ги вклучиме во преведувачката насока, ќе ги вклучиме во пракса преку ова реномирана преведувачка куќа од Словенија, со тоа што најпрво во текот на овие две години, колку што ќе трае овој проект, ќе ги обучуваме како да станат врвни преведувачи, а потоа ќе имаат можност дури и самите да бидат ангажирани од оваа преведувачка куќа и да бидат вработени на некој начин. Што значи дека поволноста во денешни услови е тоа што ќе имаат пракса, значи студентите од преведувачката насока, наместо да одат во било која фирма и да посетуваат пракса, тие ќе можат праксата да ја стекнат во оваа реновирана фирма со тоа што ќе бидат контролирани, односно менторирани од врвни експерти, односно преведувачи од оваа фирма. Значи, во секој случај, корисен проект и за студентите и за вработените? Да, и вработените се вклучени секако овде, со тоа што од следниот семестар ќе добиеме инсталација на една од на нашите компјутери, на едно од овие нивни познати алатки, ќе ја вклучиме во самата настава за преведување и на тој начин ќе им помогнеме на студентите што подобро да се едуцираат и да бидат што поповолни на пазарот на трудот кога ќе ги завршат нашите додипломски студии. Така. Господине Шибанц, некои не ве прашавме за проектот, ама не ве прашавме за впечатоците од престојот на Универзитетот Гоце Делчев. Прв пат сте, верувам, во Штип или не, и на Универзитетот Гоце Делчев. Вака, во Штип не сум прв пат. Така? Но на Универзитетот? На Универзитетот навистина сум прв пат и како што денеска кажавме, најпрви благодарност за убав прием, како и секогаш во Македонија, добро се чувствувам. Веројатно затоа го изборувам македонскиот јазик. Так, одлично. И кај ректорот на состанокот спомнавме за тоа, навистина прашањето во однос на приемот од страна на факултетот беше екстравагантно. Зошто? Затоа што дури покај промената на структурата на ректори, проректори и сега не знам како... Така, дојдовме се току во тој момент кога... Да, дојдовме баш во моментот кога сите се сменија. Так. И тоа, јас мислам, дури 0,0,0,0 никаков процент не влијаеше на промена на било какви услови кои што ги договаравме уште пред една година. Так.
Овој проект како идеја трае може би 2 години, а пред една година, околу една година, наназад е склучен договорот со факултетот. Така да, што се однесува до тоа, јас сум дури, да кажам, изненаден, а другата работа што не ме изненадува, тоа е млади луѓе. Секогаш кога работам со млади луѓе, јас сум многу задоволен. Од и младите луѓе се многу побрзи и во промените и ги прифаќаат новите работи многу-многу побрзо, неголи, не знам сега, например, некои кои што веќе се етаблирани во некои ешалони, кои што работат според некој систем и така натаму. Да се прилагодиме на времето и техничките, технолошките можности, навистина е предизвик и веројатно помладите повеќе одговараат на него. Меѓутоа, значи, пред да ни кажете, бидејќи овие 3 дена беше запознавање практично со ПСД, запознавање со можностите, пред да ни кажете што натаму ќе се случува во 2 години, би ве прашал, што е тоа ново што може да се понуди во насока на нови алатки во преведувањето? Како технолошките можности современи може да се применат овде? Веројатно тоа е и она што најмногу сте го кажувале овие денови. Така е. Значи, основната работа за која што разговаравме на овој семинар е всушност translation memory, се вика на англиски, всушност се работи за една меморија која што преводот, кога го изготвувате, во позадина почнува да се зголемува и на тој начин ние не само да добиваме придобивки од, например, еден превод кој што, например, од 100, 200, 300 или 1000 страни може да се од него да се создаде некој translation memory, но и самиот квалитет и консистентноста некако сме згрижени, значи против грешките. Од и на почеток кога почнуваме да преведуваме, истите грешки не можеме да ги повториме вториот пат, од и самата алатка не предупредува дека ова сме го превеле така, и на тој начин навистина мислам дека и пишаниот збор се, квалитетот на пишаниот збор ќе се издигне на многу повисоко ниво. Предпоставувам дека ова за Универзитетот Гоце Делчев е прва соработка од ваков вид, говорам за филолошкиот факултет, од ваков вид каде што еве се нудат нови алатки, нови можности. За вас претпоставувам дека не, дали имате соработување и со други високообразовани институции во регионот, на пример? Да. На ваков начин. Да, имаме, ние имаме студенти, на пример филолошкиот е тука, филозофскиот е во Словенија, така? Значи на филозофскиот факултет во Словенија всушност веќе е разработен овој систем на работа и ние како членови сега на некое здружение на преведувачи дури и сме обврзани на некој начин да соработуваме со тие универзитети. И всушност универзитети ни праќаат студенти кои што сакаат кај нас да завршат пракса. Таа пракса ние во Словенија изведуваме директно во нашите простории, така да имаме дури обезбедени простори со повеќе компјутери кај што луѓе во доаѓаат и 2 месеци работат, менторирани од луѓе кои што се веќе етаблирани во смисла на проект менеджер, преведувач, ревизор и така натаму. Така, деканке, вие имате сигурно преку професорите, го имате фидбекот од студентите и вработените за интересираноста, која е кога се знае сега за еден ваков проект? Запознати ли се и студентите и наставниот, стручниот кадар за можностите кои што се нудат на ваков начин? Секако дека се запознати и самите студенти, и професорите, со тоа што еве професорите изјавија желба, односно во преговорите со оваа фирма или со представникот Драган, дека се волни да го презентираат самиот проект, односно алатките и во наставата. До сега се говореше, значи, за алатките, современи технички алатки во преведувањето, меѓутоа се говореше без пракса. Сега ќе имаме пракса во која што самите студенти ќе можат на самите предавања да бидат вклучени, односно да видат што всушност е тоа. Сега можеме да разбереме, да сватиме дека студентите се многу напредни со технологијата, така да тие и дома веќе знаат сами да пребаруваат и да дојдат до некоја современа алатка, но предноста е што сега и во самите простори на факултетот, односно во рамките на студиската програма, ќе можат тоа да го изучуваат и мислам дека на полесен начин ќе дојдат до бараните придобивки од сето тоа. Господине Шимец, дали некој од нашите студенти, учесници во проектот, воопшто студентите,
Може би спрема резултатите ќе бидат, ќе добијат нешто што би било чекор понапред од само учество во проектот овде, туку евентуално нешто да бидат ангажирани од ваша страна, да добијат некоја обука? Апсолутно. Значи, ние не се ограничуваме со ништо, и така и ректорот кажа, имате цела подршка, што навистина ја се викам, се ја стварно не се ограничувам во ниједна работа. Ние на секој кој што ќе покаже интерес за брзо учење, ќе можеме да го интегрираме во нашите реални проекти, значи таму кај што навистина може да види како изгледа преведувањето и плюс да си обезбеди некој вид на хонорар кој што ние го исплаќаме на тие преведувачи. Така да, во зависност од тоа кои јазици преведуваме, јас денеска спомнав, например, македонски, англиски го одредува пазарната цена во Македонија, додека германскиот, англискиот го одредува пазарната цена надвор од Македонија, така да и тука можат студентите многу убаво да си запазат како изгледа кога работиш глобално и како изгледа кога работиш локално. Што предвидува проектот во иднина, бидејќи ова беше само иницијален состанок, почетен тридневен семинар или предавање, како да е запознавање, во наредните две години што можеме да очекуваме како конкретни активности? Па добро, ова сега беше најконкретен дел од целото она пред една година и мислам дека и ние интерактивно исто работиме со нашите соработници, значи и целава фирма ПСД е тука, и тие слушаат и забелешки си фаќат и едноставно ние почнуваме со од искуство да ги вадиме кои се најголемите и најоптималните решенија за студенти за да можат за да можат да го искористат овој дел на едукација. Сега кога имавме состанок со деканката, значи со професорите, утврдивме две точки. Ние ќе направиме некој симулирачко проект, кај што во симулација ќе ги учиме студентите како се работи тој така натаму. Ти, за да станеш студент, не е само да имаш компјутер и она, како се вика, тастатура. Треба да спознаваш разноразни алатки кои не се само Trados, имаме OCR, имаме анализи. Среќа во тоа, ПСД веќе 10 години работи на изработки на разноразни упатства и така и ги прилагодува во некоја скратена форма. Така да сето тоа ќе биде вклучено во некоја наставна, во наставниот дел и во клиничката пракса. И на тој начин, значи со сите translation memory и така натаму, она што го зборевме како најголемата придобивка, едноставно јас мислам дека тука студентот доколку покаже интерес не може а да не стане добар преведувач. Така, јас некој кога требаше да снимаме со вас разговор, очекував дека ќе треба да преведуваме од словенечки, а меѓутоа морам да ве пофалам за вашиот македонски. Не знам колку време го практикувате и ние од утрово да ви кажам во утринската програма кај нас говоревме за тоа, го слушавме Джокович како зборува на кинески. Го слушам деновиве тренерот на Вардар Рао Гонзалес како говори македонски и сега, значи ова ми се поврзува со тоа колку повеќе јазици знае некој толку поголемо богатство. Меѓутоа, лично вашето мислење, еве надвор од овој проект, еве и вашето господин Шивенци, вашето деканке, дали уште доминира англискиот јазик во, и во потребите за преведување и воопшто? Добиваме впечаток како да е број еден избор, а зад него 10 места па другите. Или не ли е така? Дали е тоа моја лаичко согледување? Или впечаток? Повелите, господин Шивенци. Да кажам јас. Значи, јас од искуство сега кажам. Так. На вистина англискиот јазик, ама сега јас да кажам, нашава фирма некој пат се шалиме, ние сме специјални единици. Затоа што најтешките работи ние ги земаме. Так. Значи, преводот на англиски е најтешкиот дел. Оти ти да му обезбедиш на некој надвор од држава, нели во нейтив, локализиран превод и така натаму, и тој да го разбере и да те пофали дека тоа на вистина било добро преведено, е всушност најтешкиот дел од преведувањето. Оти мораш да имаш добар ревизор, координиран со преведувач и преведувачот исто така мора да расне со ревизорот. Не може преведувачот да очекува секогаш да биде само поправан од ревизорот. Така да, од наше искуство, англискиот јазик е 70%, може так. 65% и така натаму. Сега не знам, може би затоа што сме ние во Европска Унија, во Европска Унија се говорат и други јазици, но меѓутоа, на вистина, англискиот е
Баш, се уште, се уште број извор еден, проверен. Да, така, деканке... Тоа можеме да го видиме и од нашите бројки. Значи, да. Најголем интерес од студентите имаме токму на групата за англиски јазик и книжевност, па потоа доаѓаат германски јазик, италијанскиот исто така, па францускиот, турскиот, еве во поново време. Значи, интересот за јазиците секако е голем, англискиот пред е на прво место се разбира, меѓутоа сметам дека и другите јазици не се баш 10 места подолу, туку нешто поблиску. Јас имам таков печаток. Во секој случај очигледно, очигледно добра подлога за работа на филолошкиот факултет и се надевам дека оваа соработка очигледно дека добро оди. Спомневте дека и од ректорот имате безрезервна поддршка имаме, поддржани сме од ректорот, значи продолжуваме понатаму. Сега во овој дел сакам да го најавам и вториот дел од нашата средба, односно од проектот, каде што ќе бидете вклучени и вие медиумите, се разбира во поголема застапеност. Сакаме да најавиме дека гостите кои од Словенија кои ќе дојдат следниот пат ќе извршат тестирање на нашите студенти, и тоа не само на нашите студенти, туку овде можат да се пријават и веќе завршени студенти наши, се разбира и од на локално ниво, значи сите заинтересирани, дали се судски преведувачи, дали работат економија, право и така натаму, сите ќе бидат добре дојдени на ова тестирање и тестирањето ќе го извршат експерти од PSD Translation и со ова тестирање тие ќе видат кој од пријавените кандидати ги исполнуваат нивните стандарди, односно нивните предуслови за да добијат преводи, односно да бидат хонорарно ангажирани во нивната фирма која што повеќе спомнавме дека е веќе светски етаблирана, соработува со словенската влада и со многу други фирми од Европа, бидејќи знаеме дека тие се во Европска унија, подостапни се на пазарот, но ние ќе се обидеме преку нив да станеме. Ќе се обидеме да се однесуваме дека сме Европска унија и ние на ваков начин соработката е таа. Во секој случај, дали господин Шивен се знаат прилика кога ви биле тие тестирани, дополнително ќе имаме информации. Дали имате планови веќе? Вака, доколку јас велам овој симулирачкиот дел треба да се заврши до крај на февруари, но меѓутоа после тоа почнува еден друг дел кој што се вика здружување на изворен и целен јазик. Ние ќе го изведеме на некој начин исто така со алатки и тој дел ќе биде и всушност и пресудниот дел кога ние ќе оцениме колку брзо преведувачот оти, например, некој кој што може да направи брзо, тоа се вели вин алайн, например, функцијата, тогаш и побрзо ќе се усвојат, ќе го усвои јазикот и побрзо ќе сватиме дека тој човек може да биде веќе вклучен во некој дел. Значи, без оглед на тоа, тестирањето, ако се случи сега, например, 1. април, мај или јуни, или може би некој друг месец, тоа не е толку значително. Значително е тоа да се знае дека доколку ние препознаеме кандидат кој што е навистина активен, ќе го ангажираме во некои структури. Ние спомнавме тука во Македонија имаме 50 преведувачи со кои соработуваме. Вкупната бројка на преведувачи во сите наши фирми која што соработува со нас е околу 150. А сите што работат со нас се 600. Значи, ние навистина сега, добро, зборуваме за 75 јазици. Во овој контекст сакав само да се надополна на минатово прашање што го поставивте за англискиот јазик. Да. Значи, најубавата комбинација што може било кој да ја направи било кога е да го комбинира неговиот јазик на студии не само со македонскиот, неголи и со англискиот. Тогаш словенците викаат змага, тоа е победа. Оти навистина англискиот јазик се преведува на цел свет и тогаш ние не мораме да се трудиме или да бараме клиенти кои што може би на нас би ни обезбедиле некој фонд на текстови кои што, низ кои што тие студенти што покажуваат интерес би се вклучиле како добри преведувачи и тогаш би добили пракса и клиентот би бил задоволен. Од една страна имаме преведувачи обучени со ова, со она, пазат на консистентност, не мора се секирам за квалитет и така натаму, а друга страна они ќе имаат своја работа и ќе бидат платени за тоа и така натаму. Во секој случај, Универзитетското радио ќе биде тука да ги следи сите активности на проектот и да бидат поблиски до студенти сезонија на кои што им се наменети. Ви благодарам за гостувањето во нашата емисија. Благодарам на... и на вас за поддршката и се надевам на понатамошна соработка.